на војната што обяснееше во Република Македонија, можам слободно да кажам дека е една голема измама, една голема манипулација со граѓаните на Република Македонија и актуелната власт многу вешто ја сокрива вистината, сокрива суштината и позадината на таа војна. Е, сега колку што ми дозволува времето, јас сакам само да укажам на неколку моменти. Без разлика што актуелната власт сега не убедува дека војната е завршена, дека е зад нас, но како да биде, како може да биде завршена војната кога ние во услови на некаков мир, како што не кажуваат, постојано гледаме дека сите зборуваат пак за војна, за методите, за техниките, за начините на војување. И за нас може би посоодветна квалификација ако кажеме дека сега е на дело некаков привиден мир. Е сега во однос на наша војна, на војна во ова што заврши, дел од овие наши така политички репрезенти кои што сега парадираат по Македонија, се чукаат во гради и кажуваат дека Македонија доби војната. Ја не знам како може да биде добиена војната кога ние сега моментално не контролираме една четвртина од територијата. Но свесни сме, луѓето изгледа имат преголема желба за парадирање и на овие простор некако се према многу големи меракли за победи. Инаку реалноста е многу поинаква. Од друга страна го слушаме нашиот премиер како буквално плаче секоја вечер пред медиумите како проблемите што настанале во оваа држава се резултат на тоа што американците ги сакале премногу албанците, па НАТО ги сакал албанците, па не ги сакал македонците. Тоа се најобични моронски изјави, флоскули, празни зборови кои што немаат врска со реалност. Еве јас во оваа прилика ќе кажам само на неколку моменти зошто Македонија изгуби војната. Ние кога отпочна војната во јануари месец, во февруари некаде после месец дена нашиот претседател Трајковски имаше средба во Америка со американскиот претседател Буш. Во извештајот што го имавме ние по службена линија во Дирекцијата за безбедност и контрразнавање и од разговорот што го водев со членови на нашата делегација, кои лично учествувале на тој разговор, таму децидно стои дека Буш буквално му вели на Трајковски дека тоа е ваш проблем и има да си го решите како знаете и умеете. Но за жал нашиот претседател уште не слета на Скопскиот аеродром, неговите советници Фрчковски и Поповски почна народски кажано да му го мотат умот. Како требало со дипломатски, со политички средства да се решава проблемот, а како одеа тие така кочења, така овие терористички банди се повеќе освојува делови од територијата на Република Македонија. Значи тоа е првиот момент не заслушуваше агресивна и жесток одговор кон тие напади на тие терористички банди. Значи тука да бидеме на чисто, најмокната сила во тој момент децидно ни кажа дека вие имате да се справите со тие банди како знаете и умеете. Без разлика што сега премиерот плаче како американците не сакале. Втор момент кој што можам да кажам дека кој што влијаеше на овој избор, на овој воен пораз е моментот кога ние во услови на војна немавме тоа неопходно политичко единство. А сите знаеме дека тоа политичко единство е најбитниот момент во позицијата на една држава во меѓународни рамки. Тоа е клучниот момент, клучната брана за обстанок на државата. Во тој клучен момент ние го немавме тоа политичко единство. Ние гледавме како овие наши двајца преговарачи, условно кажано таа македонска страна, Бранко Црвенковски и Лјупчо Георгиевски, едноставно што правеа одеа секој ден поединечно кај овие странски олеснувачи Леотар и Пердју и меѓусебно се кодошеа. Буквално се кодошеа и преземаа работи кои што немаат врска со војната. Трет момент кој што влијаеше на губење на тој воен пораз е секако кој во тој момент ја вршеше функцијата председател, советник на председател за национална безбедност. Тоа место е најклучното место во услови на војна. Е сега ние имавме една смешна ситуација во тие услови советник на претседателот за национална безбедност да му биде млад господин од 25 години што го произлезе од правниот факултет Никола Димитров и му дадоа функција советник за национална безбедност. Во такви услови, во услови на војна, искуството е се уште најдобриот учител. Вие не можете да прочитате една книга и да го советувате претседателот како да ја добие војната. Тоа мислам не сватливо и тоа е на нонсенс кажано. Овие така партиски активисти наместо да се распоредуваат на соодветни работни места каде што согласно нивните стручни способности дури беа наградувани од советник за национална безбедност, а видовме како тие совети како влијае за исходот на војната, човекот доби амбасадорско место во Вашингтон. И што е потрагично, неговиот татко е амбасадор во Москва. А неговиот татко Димитар Димитров и ден денеска од петни жили на Стоева условно кажано научно да докаже дека ова нација не постои. И сега вие имате луѓе со неизградено чувство за национална припадност, за припадност кон македонскиот народ и да ви претставуваат државата во најзначајните политички и дипломатски центри. И сега јас би ги прашувал граѓаните на Прилеп што не е нас тука крива Америка или што не е крив НАТО. Значи сите ова зло
лежи во натрешните состојби, во глупостите што ги правеше нашата власт за време на војната. Е сега тој надворешен фактор не е спорно, игра некаква улога во однос на натрешните состојби, но не е и клучна улога. Клучната улога е внатре, во натрешните состојби, во внатрешните релации. Но за жал, ние сега најисторените играчи во нашата влада, кога ви се подрекна контрола на две соседни разузнавачки структури и кога се делало тоа сценарио за растурање на Македонија, мафтањето со тие тези дека Америка не бил крива, НАТО не бил крив, тоа се најобични манипулации со граѓаните на Република Македонија со цел докрај да го истуркаат тоа сценарио. И уште еден момент само да кажам, кој што е исто така многу битен, во услови на таа војна ние гледавме дека нашиот министер за внатрешни работи и министерот за одбрана буквално се однесуваа како војсковоци на две спротивставени страни. Не најдоа доблест да седнат на маса и да изградат стратегија за одбрана на оваа држава, него се поднесуваа како војсковоци на две различни страни. Или да бидам уште поконкретен, вие сите се сеќавате дека на таа опсада која се врши за ослободување, така условно кажано, на Рачинова. Таму одма на почетокот на таа војна операција загинаа тројца припадници на Министерството за внатрешни работи. Е сега, тие припадници ние вечерва, бидејќи тој, како што кажа, в основен принцип ке не биде да им кажеме вистината на граѓаните, тие тројца припадници загинаа некако резултат на активностите на тие терористички банди, него загинаа од нашата армија, од топовска граната на нашата армија, бидејќи не им ги знаеше координати, не знаеше кај се разместени, а се од тие глупости што ги прават двајцата министри што не сакаат да седнат на заедничка маса и да изградат заедничка стратегија. Тоа се мислам тие некои така работи кои што вака најкратко кажано, али во периодот што следи пред нас ние имаме сериозна намера на граѓаните на оваа држава да им ја кажеме вистината. Или сега еве во овој контекст можам да кажеме неколку работи во однос на настанот што се случи на Карпалак. Дали имате некои конкретни сознанија? Мене ми се чини дека нашата клепската посебно јавност би е интересирало во случување. Дали имате некои сознанија кои јавноста до сега ги немала можност да ги чуе? И во овој случај очигледно е дека актуелната власт вешто го забошотува случајот, вешто манипулира со вистината. Еве ние видовме пред неколку дена при таа што се врши при таа комеморација, нели има година дена од тој настан. Видовме високи полициски, армиски генерали, положија, венци и целото внимание го насочија кон тие активности на тие терористички банди. Но вистината лежи на сосема поинаква страна. Вистината е сосема поинаква. Е сега, накратко, можам ќе укажам на неколку моменти за однапред соседство почит и сочувство кон болката на семејствата на овие луѓе, бидејќи им загинаа најблиски. Но јас, како што кажав, граѓаните на оваа држава имат право да ја знаат вистината. Уште повеќе што еве слушаме дека водат и некакви судски постапки, имат ангажирано застапник, па и во таа насока ние сме спремни да поразговараме со семејствата на тие луѓе, да поразговараме со тие правни застапници. Судските постапки ги возат преживеаните. Немам сознание дека и некој од семејството, членовите на семејството водат постапки, меѓутоа не е проблем. Па еве, јас веќе сега можам слободно да укажам на неколку моменти, па од кои се види дека директен виновник за убиството на тие луѓе, еве јас вечерва тоа најотговор го тврдам, убиец на тие луѓе е нашата влада. Во тоа време како беше крстена влада за национален спас или национално единство, како беше. Се зошто го велам тоа? Тие луѓе загинаа некаде на 8 август. Дирекцијата за безбедност и контраразузнавање имаше сознание некаде на 2 на 3 јули доби сознание, тоа веќе значи пред месец дена. Пред цели 40 дена да загинат тие луѓе. Доби сознание дека на тоа брдо Карпалак има ископани ровови, има гнездено терористи и имаат своји јатаци во околните села. И дури дирекцијата за безбедност и контраразузнавање, професионално дел во МВР, во ДБК, толку успешно се заврши својата работа што успеа дури да вгради соработник меѓу тие терористички банди што беа вкопани во тоа брдо таму Карпалак. Е сега, тие сознание кажува дека таму се работи со една група од 15 на луѓе, терористи кои што половината од нив преку денот не правеа ништо, него само беа зависници од опојни дроги, се дрогира, а во вечерните часови се повлекува таму во тие јатачки места кај што ги има во околните села. И дури при нивно отсутство од тие ровови, припадници на ДБК успеа да направат и сликање на тој терен. Значи беше сликан и терен, беа сликани рововите, се знаеше колку терористи има таму, се знае колку време престојуваат.
И сега вие да ги знаете сите тие работи, да ви загине автобус, да ви загинат луѓе во автобус со припадници на резервен состав на армијата. Кога можеш едноставно, наједноставно кажано, тие терористи може да бидат збришени таму со еден хеликоптерски лет. Значи сите тие работи се знаеа 40 дена пред да загинат тие луѓе. Но сега нас не да овие сознание што ги имаме и во корелација со некои други што ги добивавме, нас не дава основано право да веруваме дека тие луѓе фактички беа наместени. Затоа велам дека убиец на тие луѓе е нашата влада. Вие ако се сеќавате, тие луѓе загинаа на 8 август, а рамковниот договор беше случен на 13 август. И јас тврдам, можам да тврдам врз база на индициите што ги имаме дека тој случај беше монтиран, бидејќи овие странски обвинувачи да прикажат пред македонската јавност дека еве, ако не седнете со албанците, ако не се договорите, ќе ви гинат луѓе. Значи после 5 дена се случи рамковниот договор, а тие луѓе загинаа во услови кога се знаеш. Тоа е, мислам, од човечки аспект кажано не сфатливо, непоимливо. И затоа сега, како што кажа Фесен на почетокот, ние сме спремни да седнеме со семејствата тие луѓе со доколку одлучат да поведат тие постапки за обештетување пред државата, бидејќи државата е главен виновник за ова што се случи. Кога зборам на државата, државата се операционализира преку политичките органи, значи нашата влада е директен виновник за тој крвав настан што се случи на Карпава. И ние сме спремни да седнеме со тие правни застапници, да им кажеме кои се тие документи, под кој број се водат во МВР, каде може да ги најдат, бидејќи тоа се непобитни докази за водене на секоја судска постапка. Го спомнавте сценариото и спомнавте дека треба да заврши 2005 година. Така. Како би се развивало тоа сценарио според вас? Доколку остане истата актуелната власт или нејзини представници? Што би се случило, што и би се случило на Македонија? Јас уште еднаш ќе повторам дека ако не се променат работите на овие избори, бидејќи ова нема да бидат обични избори, него ќе бидат избори на кои што ќе се решава судбината на оваа држава. Доколку не се променат работите, крајот некаде е 2005 година. Е сега постојат две така модалитети на тоа сценарио. Едниот момент е тој дел западен таму да се припои кон тие албански територии што ги навуваат, пошто ќе биде лесно нели да се докаже пред граѓаните на Република Македонија дека тој дел од територијата кој што ќе остане условно кажано од другата страна на Вардар ќе биде неспособен за функционирање, за самостојно функционирање како независна држава. А вториот елемент е да дојде до целосна федерализација на државата. До кантонизација, тоа ви е фактички уништување на државата. Тие се два моменти кои што според сознанието ние ги имаме. Значи еден момент е целосно разградување на државата со тоа што тој дел што ќе остане македонски да се припои кон една од соседните држави, а вториот елемент е целосна кантонизација. Не случајно во рамковниот договор имате две одредби кои што се во директна функција на тоа сценарио. Тие одредби за локалната самоуправа и за функционирање на полицијата во Западна Македонија. Значи тие се две можни алтернативи на тоа сценарио. Але во секој случај тие се погубни за Македонија, за македонската држава, бидејќи и со двете се разградува територијалниот интегритет и суверенитетот на државата. Го сметате и рамковниот договор како дел од тоа сценарио? Па видете вака, се рамковниот. И дали е можно доколку еве дојдете на власт негово ревидирање или промена на некој? Рамковниот договор всушност се едно финале на таа капитуланска политика што ја водеше државата за време на војната. И тој беше неминувен. И сега ние сме свесни дека одредбите од тој рамковен договор влегува во уставот. Тие се веќе уставни одредби. И сега пак со тие одредби од рамковниот договор сите знаеме дека технологијата на менување на уставот е сега многу скомплицирана. За да ние сега го промениме македонскиот устав, треба половината од партијници албанци да дигнат рака во македонскиот парламент, што е незамисливо да се случи тоа. Значи еден момент е уставот веќе фактички по таа правна процедура е тешко да се измени. Е сега што ние ќе направиме како партија за да ги амортизираме сите тие негативни состојби кои што ни беа наметнати со рамковниот договор. Ние паралелно со нашата програма на граѓаните на Република Македонија ќе им понудиме и еден документ кој што се вика национална стратегија. Во тој документ ние нотиравме 10 принципи. Тие 10 принципи всушност се принципи кои што го обезбедуваат територијалниот интегритет и унитарниот карактер на државата. Сите тие принципи ќе бидат задолжителни за сите политички субјекти во државата и од тие принципи ќе не може да се излегува од таа рамка. Значи таа рамка ќе биде простор каде што сите ние како политички партии ќе може да се преворуваме, да се расправаме политички, економски, социјални, на културни теми, а над тие принципи ќе бидат таа граница.
Е, сега ние сме свестни дека тоа може да го направиме само доколку во периодот што седи пред нас граѓаните